Добро, денес точно на пладне имавме можност да присуствуваме на свечената церемонија на подигање на новото официјално знаме на општина Охрид, согласно препораките и забелешките кои што претходно беа дадени од комисијата на представници на УНЕСКО за неправилности во изработката и на грбот на општина Охрид, меѓутоа и на официјалното знаме на општина Охрид. Имавме обврска да направиме ново знаме, односно да се промени знамето без оние обележја кои што се карактеристични за организацијата на УНЕСКО. Постапка во која што ние ангажиравме професионални асоциации, како што е Сдруженијето на хералдичари на Република Македонија, кои што изработија неколку варијанти, онака како што според нивното учење, нивната доктрина, онака како што основните принципи на хералдиката налагаат, да се направи знаме кое што ќе ги задоволи основните духовни, традиционални, историски, природни и културни вредности и обележја на градот Охрид. Ова знаме кое што денес го подигнавме токму такво и истото беше изгласано со мнозинство гласови на седница на Совет. И ето денес, значи точно на пладне присуствуваме на исклучително свечен и историски чин во кое што го подигаме новото и официјално знаме на општина Охрид, кое што уште еднаш ќе кажам, во кое што доминираат двете основни бои кои што се обележа на Охрид, тоа е сината и белата боја, и во кој што според символиката се инкорпорирани сите духовни, традиционални, историски, културни и природни вредности на градот Охрид и кои што го символизираат на некој начин и гостопримството на охриѓани и заедништвото, односно заедничкото живење на ова мултикултурно општество како што е општина Охрид. Така да денес сум посебно горд и среќен што имаме можност и официјално да истакнеме едно од обележјата и символите на градот Охрид. Веќе е најдена компанија која што е задолжена да го изработи новиот грб на општина Охрид, согласно одлуката донесена претходно на Советот на општина Охрид, и се надевам дека за не повеќе од 2 до 3 недели значи ќе биде изработен грбот на општина Охрид, кој што ќе биде истакнат на истото она место на кое што претходно стоеше стариот грб на општина Охрид. Значи токму конкурс мораше да ги прави интерес, кој што објавен утрово, детали ако може да изнесете и зошто се одлучите на тоа. Денес бија информирал пошироката охридска јавност и секако македонската јавност околу заложбите на локалната самоуправа на Охрид за ангажирање на што повеќе луѓе кои што се силно мотивирани, компетентни, имаат соодветно образование, едукација и искуство и кои што се посветени на она што значат програмски определби или суштински потреби на граѓаните на Охрид. И во таа насока денес имам можност овдека пред вас како медиуми и пред охридската јавност да го обзнавам објавувањето на огласот за пројавување на интерес за ангажирање на компетентни и високо мотивирани кадри во рамките на локалната самоуправа. Имено се работи за оглас за пројавување на интерес, како што кажав, со кој што ние како локална самоуправа сакаме да направиме едно скенирање на сите потенцијали во кадри кои што ова општина и околината ги поседуваат. Пред се кадри кои што, реков уште еднаш, веруваат во своите капацитети, кадри кои што се високо стручни, кои што се способни, компетентни да работат од дадена област, според огласот кој што го пројавуваме, кои што ќе покажат посветеност и одговорност во работата и кои што се спремни за една тимска работа, а пред се насочени кон спроведувањето на основните програми, односно политики на локалната самоуправа и секако
да бидат адекватен сервис на граѓаните на Охрид. Значи, право на учество на конкурсот имаат сите граѓани на Охрид и на Република Македонија, се разбира, и оценувањето ќе го прави комисија, сите кандидати значи ќе бидат повикани на интервју и некој од нив и на одредено тестирање. Значи во кое што меѓу другото ќе бидат и проверени и сите оние податоци кои што тие ги доставуваат по однос на огласот. Сам да кажам дека право за учество е подеднакво за сите, значи без разлика на полова припадност, без разлика на етничка припадност, религиозна припадност, партиска припадност и било која друго обележје, значи буквално сите граѓани на Охрид ќе имаат можност да се пријават на овој оглас и да ги приложат сите оние квалитети за кои што тие сметаат дека се најкомпетентни да одговорат на позицијата која што ние ја бараме. Ова представува еден поттик за сите, посебно млади луѓе, кои што сметаат дека недоволно ги реализираат своите способности во интерес на градење на силна заедница како што е општина Охрид. И ги повикувам, односно патувам апел до сите граѓани на Охрид, до сите граѓани од околните места, можеби од други градови на Република Македонија, кои што се сметаат за компетентни по однос на критериумите кои што ќе бидат објавени за овој оглас, да се пријават за огласот и да ги покажат, односно да ги приложат сите потребни документи за овој оглас. Ќе кажам само дека уште еднаш треба да напоменам дека локалната самоуправа, односно општина Охрид, нема законска обврска да ги ангажира истите лица, односно да ги вработи истите лица, бидејќи се работи за оглас за пројавување на интерес. И секако дека доколку во текот на овој оглас, значи локалната самоуправа во некој од тие кадри најде кандидати кои што навистина се најкомпетентни и за кои што сметаме дека имаат најголеми капацитети да ја заземат одредена позиција, сигурно дека понатака ќе следи објавување на конкурс по кој што тие истите лица ќе бидат ангажирани.